Традицијата на верско собирање на жителите од населбата Стришани кај Стришанската чешма продолжи и годинава. На изворот на традицијата, онаму каде што некогаш Стришанчани ја негувале традицијата на Свети Архангел Михаил, броен народ од повеќе генерации се собра кај чешмата. И сите тие со една мисла и порака за здравје, среќа, берекет и слога во семејството. А Стришанчани се сплотени луѓе. Секое семејство за денешното празнување подготвило посни јадења, а трапезата ја осветија свештеници од Кочанското архиерейско намесништво. Се благословуваше славскиот колач. Со црвено вино се палеа свеќи за здравје. Кум на годинешното празнување беше пратеникот од Кочани Иван Иванов со семејството. Најпрвин би сакала да го изразам своето задоволство што сум кум на оваа манифестација. Тоа за мене е голема чест. Оваа манифестација веќе претставува традиционална и возобновена манифестација, која што се одвива на Стришанска чешма, во срцето на Кочани. Еве, да искористам оваа прилика и на сите оние кои имаат куќна слава, да им го честитам именденот, да им посакам многу здравје, успех, берекет и успех во секое поле од животот. Обично се вели дека секоја куќа во Кочани си има своја семејна слава. За вас, вашево семејство? Во нашево семејство, значи, Свети Јован Крстител го славиме традиционално веќе многу години. И случајните минувачи подзастануваа да го проследат празнувањето на денешниот празник, да ја почувствуваат сплотеноста и заедништвото на жителите од оваа населба, чија традиција се негува со децении наназад. А спомените на Стришани за улиците со калдрма и за Стришанската чешма се присутни во секој дом и секое срце на жителите од оваа населба, кои ги сплотува токму чешмата, која со години ја гасне жетта на